Значи, овој перформанс кој што денес се случува е дел од еден поширок проект кој што трае веќе неколку месеци, а кој што се вика Контрајавност, и кој што се обидува да ги анализира првин различните односи на јавната сфера, национализмот во Македонија, националистичките културни политики и нивните импликации врз сексуалноста и родовите политики. При тоа посебно критички проектот се осврнува на хетеронормативноста како матрица која што незабележливо го окупира јавниот простор и го диктира начинот на кој што живееме на секој милиметар, буквално низ просторот низ кој што го проаѓаме секојдневното урбано живеење. Проектот собира голем број на активисти и уметници од Македонија, од Србија и од Хрватска, и ќе резултира со креирање на една регионална мрежа за квир активизам. Значи, во главно се вклучени организации кои што се бават со квир и ЛГБТ активизам. Од Белград тоа е Центар за квир студија, од Загреб се Квир Загреб и од Македонија е Коалицијата. Во македонскиот тим имено се собрани оваа група на активисти, уметници, млади ентузијастични луѓе кои што низ тие разговори, учења, размени и така натаму дојдоа до креирање на овој концепт.